колку планини, толку потенцијали. Македонија е претежно планинска земја, низините потенцијали за планински туризам се огромни. За жал, многу мал дел од тие капацитети се искористени сега. Не ги искористуваме доволно природните ресурси. Значи Македонија е нели планинска земја, има огромен потенцијал за практикување на овој вид на култура, нели на аудор култура, модерно кажано, можеби на планинарење, на скијање во зима, на возење велосипедизам. За среќа има иницијативи во последно време, се прави напори, меѓутоа тоа е една капка во океанот. Јас мислам дека буквално треба да биде како еден предмет во училиште за било кое дете, да му ја вметнеме таа потреба и навика да ги практикува планинарските спортови. Еко фестивалот е платформа која што се случи спонтано пред 12 години, платформа која што требаше да ги пренесе на околината нашите импресии на тимот во фестивалот, нашите импресии од планинската култура и спортовите на планина. Меѓутоа прерасна во една платформа за промовирање на идеи поврзани со здравиот живот, правилно однесување на планина, како и во голема мера теми поврзани со екологијата. Убаво кај ЕХО е тоа што години наназад исто така има и мрежување со еколошки организации, па исто така за време на настанот даваат можност и да има и промоција на така наречените еколошки вредности на планините. Планинарството, аудор културата е во голем подем. Покрај самите спортови сакаме и да потенцираме една друга нишка на одговорно однесување во природата и практикување можеби на тие спортови на правилен начин. Мора да се внимава затоа што туризмот треба да биде во одредени граници на одржливост или така наречен одржлив туризам, за да можеме да ги избегнеме негативните последици од масовниот туризам врз природата и планините генерално. Типичен пример е масовниот туризам во Охрид и Охридско езеро. Матка нас ни е буквално во срцето, тука сме од која се занимаваме со планинарски спортови, нели, и меѓу другото еден од бисерите на градот Скопје. И од кога сме тука, сме си замислувале дека можеби оваа ливада тука пред браната е фантастично место за кинопроекција. Се надеваме дека ова ќе стане пракси, дека ЕХО ќе има едно летно кино од сега натаму на оваа прекрасна локација.